Јас сум горд како председател на СДСМ заради тоа што ви имам вас жените. Вие знаете дека не бива ни дома, ни во партија, ни на работа без жените. И тоа е така. Еве ги оперативно структурните поставености на партијата во очите на изборите, штабови се поставуваат, но се раздвижува работата во секој месен штаб, во секој општински штаб, па дори и во централата, кога вие жените се појавуваат и сте активни. Навистина, кога ќе стапне вашата нога, тогаш овде се и младите, тогаш овде се и постарите.